Реномираната градежна фирма Синохидро од Народна република Кина, која е вклучена во изградбата на автопатот Кичево-Охрид, синоќа приреди свеченост по повод ископот од вкупно 1000 метри во тунелот Пресека, кој представува клучна критична точка на овој автопат. Уште од самиот почеток во изкупувањето на тунелот се соочивме со многу препреки и потешкоти, како што се геолошки промени на земјиштето, нестабилни карпенски подлоги, тешки временски услови, комплицирани технички барања, итни работни рокови и слично. За сеќа, благодарение на одличната соработка со инвеститорот и надзорот, несебичната напорна работа на кинеските и македонските работници техничари и извонредна помош од сите произведувачи. Според раководниот тим, Синохидро го оптимизира методот на ископ, ја подобри контролата во однос на безбедноста и здравјето при работа и заштита на животната средина, постави се опфатен систем на проценка, изврши геолошка прогноза, го зголеми надзорот и со заеднички позитивни напори на нивните инженери и техничари, конечно ја постигнаа својата цел – ископ од вкупно 1000 метри во тунелот Пресека. Значи имаме две тунелски цевки, едната во правец од накај Охрид, а другата во обратен правец од Охрид кон Кичево. Двете се одделно по 2 километри, што вкупно значи 4 километри тунелирање на патот Кичево-Охрид. Од нивна страна, во моментов ангажирани се околу 300 работници и техничари кои што работат на автопатот. Од Синохидро се надеваат дека во иднина ќе имаат уште поголема соработка со македонските власти и дека ќе добијат и други проекти од типот на тунели и други градежни изведувања.